Добро утро, следите утринската програма на Телма. Од пред 10 дена се олеснети процедурите за добивање работна виза во Германија. Кои струки се најбарани, а кои најплатени? На оваа тема утрово да си кажеме со Синиша Наумовски, универзитетски професор, и Дарко Велков од Агенција за посредување при вработување, приватна агенција. Господа, добро утро, добедувавте во студиото. Добро ве најавам. Добро утро. Благодарам на поканата. 1 јуни за голем број невработени и вработени луѓе од Западниот Балкан, не само од Македонија, беше пречекан со некаква надеж дека ќе можат полесно да заминат во земјата на соништата, барем кога станува збор за иселување, а тоа е тренд што за жал е многу присутен последниве години. Голем број млади иднината ја гледаат надвор, а притоа Германија е на некој начин се уште таа ветена земја, иако и на ете тој европски економски джин не може така како што посакува. Дарко, бидејќи работите директно со пазарот на труд во Македонија, забележувате ли раздвижување? Дали овие правила кои се во во сила од пред 10 дена размрдаа нешто? А не можам да кажам дека сега баш од 1 јуни некое раздвижување посебно. Ова раздвижување е последниве 15-20 години, нели? Тоа трае. Сега дали Германија 1 јуни, Хрватска овие неколку години или некоја трета држава, факт е дека луѓето гледаат подобри економски услови. И факт е дека тоа го гледали последните 100 години и последните 200 години. Значи, нашата диаспора е неслучајно толку јака диаспора. Значи, економските услови се пред се. Е сега, да, сите они ќе пробаат, се додека ние исто така не пробаме да ги задржиме. Значи, јас само, веројатно, во текот на разговорот ќе навлеземе повеќе, но, еве, ајде да сумираме. Постојано е актуелно каде да живеам подобро. Вред, тоа е постојан тренд, како што кажа, вековно, и меѓутоа, така, дали во овие 10 дена има нешто посебно во однос на новите мерки за добивање работна виза за Германија од 1 јуни? Значи, има одредени луѓе, но не со толков обем, затоа што и пак и таму има услови кои што не се случајни или не е тоа некој лесен услов, сепак има работи што мора да се завршат. Значи, не треба да имаш конкретни компетенции кои што ги нема Германија, да речеме, за да може некакви олеснувања да добиеш и да поднесеш документи, да направиш преддоговор и се тоа што се бара. Значи, да, ама не може секој тоа да го направи. Повторно ќе кажам. Наумовски, со оглед на вашата поврзаност со одредени германски институти кои и овде функционираат, може ли да објасните прво на што... Да се надоврзам на соговорник. Не, ми сакал само конкретно да расчистиме од 1 јуни што значи олеснување. Неодамна имавме делегација од Германија, од Франкфурт и од Хајдлберг, и разговаравме со германската амбасада. Заменик амбасадорот ги образложи овие новини. Од 1 јуни точно има олеснување, тоа е оној закон од 2016 на германската влада кој што влегува во последна фаза. Е сега во која насока се олеснувањата? Олеснување имате квота од 25 зголемена на 50.000 двојно зголемена, но за оние занаетчиски струки. Како што кажа и господин во таа насока, сите оние други апликанти кои имаат високообразовна дејност, особено од медицинска од медицина и медицински работи и профили, сите остануваат во контекст на акредитација на дипломи, до диплом признавање и сето тоа. Значи, олеснувањето е во насока на занаетчискиот таа дејност и уште едно олеснување што е значајно за македонските граѓани, а за жал негативно, бидејќи ќе го стимулира иселувањето, е полесен пристап до миграција или пренос на фамилијата целосно на работникот. Меѓутоа само... има разлики и во бодувањето. И благодарам, и разлики во бодувањето. Да, третата работа беше тоа. Германците тоа го нарекуваат карта, карта за шанси. Точно така. Еден вид лотарија. Повторно се влечат добитниците на можноста да аплицираат така за работна виза. Меѓутоа, на некој начин се зголемува бодирањето со помало ниво на познавање на германскиот јазик. Порано, така? Порано објасниме тоа. Да, точно така, убаво што ме подсетивте. Тоа беше и последната од трите значајни работи за измените во законското решение. Законот вели, да, олеснување во делот или бодирање не само кон германскиот јазик, а порано беше подсврста таа политика. Сега може и да забележам и лично кога патувам во Германија. Многу сретнувам македонци и граѓани од Западен Балкан, не само од овде, кои што и со англиски јазик добиваат работна позиција. Значи, тие се варијабли се. И некаква предходна конекција со Германија исто така во бодирењето. Дали работите, дали сте имале студии, соработувале, патувале. И сите тие варијабли ке влегуваат во конечното бодирање. Тоа кажува до знаење дека Германија, јас ја ќе кажам една неофицијална бројка, и зошто велам неофицијална, затоа што ја пишував често по колумниве, но пред година, година и пол. Сега немам најнови информации, но тука се движат
германци бе. Околу 400.000 има гап германската економија или германската држава од 400... годишно. Годишно. Од агенцијата за вработување се овие податоци за 2022 година, 21-22, околу 400.000 високообразовани лица имаат потреба секоја година. Или вкупно 2 милиони луѓе им недостигаат. Така. Ја само ќе се надоврзам како провокација плюс за вас за добивање на картата, кандидатите се бодуваат од како ќе бидат излечени и сега како што рековте наместо 25.000, 50.000 ќе имаат можност. 4 поени се доделуваат најмногу за признаена професионална квалификација, при тоа не мора да биде тоа универзитетска диплома, може да биде и лиценца за работа во некоја професија, професија конкретна, наставник, стручна... медицинска сестра или инженерство. 3 бода, значи 1 бод помалку се добиваат за 5 години работно искуство во последните 7 години или познавање на германски јазик на ниво B2, што и не е многу високо ниво, значи доволно е 1-2 години за некој ако е малку поамбициозен да стаса до тоа ниво. 2 бода се доделуваат за 2-годишно работно искуство, при тоа нема и старосна граница. Значи, помладите луѓе кои ќе се иселат добиваат повеќе бодови, меѓутоа не е ограничено, може и повозрастни. Може и повозрастни. Да одат е сега за оние најсофистицирани, би рекол струки, лекари, бидејќи лекари им недостигаат, останува нивото на познавање на C1, мислам. Така е. Остануваат непроменети и бариерите за влез во однос на признавање на дипломи, бидејќи се работи за навистина професии кои барат потполна адекватност во германскиот систем. Значи, тука нема да има промени. Нормално и преддоговор кој што треба да биде склучен со конкретната институција, дека имаш пронајдена работа, дури тогаш можеш да аплицираш нели во амбасадата. Е, сега, и тоа не е лесно. Значи, не, и се тоа да го имаш, ако немаш најдено каде ќе работиш и некаков преддоговор, джаве ти. Значи, е так. Така, да. Ако првите 10 дена не се забележува нешто драстична искрено промена, дали е можно во наредниот период, еве со ваше посредство на агенциите за посредување при вработување, со поголем ангажман на германската амбасада или на луѓето кои германистите кои функционираат овде, да ни ги земат и оние работници кои и нам ни недостигаат, бидејќи ете се олеснуваат критериумите во секој поглед. Ќе ми дозволиш ја малку да ја свртам обратно се тезата, да. Како ние да ги задржиме нашите луѓе, нели во рете Германија или било која друга држава со цела должна почит, ама мене ме интересира нашата економија и како ние ќе си ги задржиме нашите работници. На нас треба да кажеме колку ни фалат високообразовани кадри и треба да кажеме колку ни фалат во производството, така. Дали ние знаеме таа бројка? Значи, не ја знаем, што значи не се интересираме доволно за себе. Ако знаеме повеќе, рековме 2 милиона фалат во Германија, сигурно во Хрватска фалат, не знам, 300.000 или така, но за сите ни знаеме информации за нашата економија, ние не знаеме. Ето некои податоци, е, доколку видов јас, велат 100.000 луѓе се невработени во Македонија, а од друга страна, парадокс, 10.000 компанији не можат да најдат соодветен кадар точно, за 10.000 работни позиции. И повеќе. 10.000 се веројатно според завод за вработување кои ги гледаме огласите. Таму да огласите некојаш се дуплираат, што значи не мора да се. Некојаш има и отворени огласи кои што се 12 месеци. Да речеме сезонски работници се бараат 100. И сега тие цело време стоја истата бројка, не значи дека е така. Разбирате, може и помал се да е, но да предпоставиме дека со една добра документација како се прави, ќе излезат вистинските бројки. Ајде малце да се фокусираме на нашите производни потреби и што е тоа што ние треба да направиме, за да може институтите да создаваат такви кадри. Разбирате, значи, ние воопшто не знаеме колку треба да произведеме. Кој треба да ни го каже? Па тоа си има самата држава, си има институција. Статистиката не ни чини ли што? Не само статистиката, него ние треба да имаме два типа на стратегија. Една е како да моменталниве луѓе што се во Македонија, што е тоа што треба да ги форсираме да прават, да речеме дека не треба сите да се правници, така. Поред, значи, тој, зборуваме сега за стратегија, меѓутоа за да направиме стратегија ни треба статистика. И статистика. Вие велите немаме бројки, не знаеме колку па, ни е реално, не знаеме колку точно ни фалат во држава, да знаеме можда и ние, што е најголем парадокс. Ја веќе комуницирам со многу компании што викаат дај не ми донеси ми од Виетнам, донеси ми од Филипини, донеси ми. Значи веќе се случува тоа што се случува, сега на нас ни требаат луѓе. Колку луѓе ни требаат? Какви луѓе ни требаат? Имаме ли ние услови за да ги поканиме тие луѓе тука? Што е тоа што ние го нудиме за да бидеме атрактивни, нели?
Јас сакам да ја свртиме тезата малце, да почнеме да се интересираме за себе, доста веќе за сите други кои какви потреби имаат. Очигледно дека тој бран на миграција си го прават западните економии затоа што нив им фалат луѓе. Нуски, како точно. Германија знае што конкретно и точно им треба и колку им треба, а ние не знаеме. Ова е добра теза, тоа значи да поработиме на капацитетите на институциите. Кај нас вообичаено сега јас не сум стручнјак, но од едукативна гледна точка можам да констатирам дека има дуплирање на работници, не се знае кој има работа, пријавена на црно или така натаму. И затоа тие бројки кои ги кажувате, вие се такви какви се. Од една страна има одредена бројка која не одговара на другата. Што се однесува до Германија и сите други земји, западноевропски и Соединените Американски држави, една е моја констатација, често повторувам деновиве. Во глобална криза каква што сме, војната, читај економската војна, ја добиваат сите оние кои ги имаат тие продуктивни работници. И таа е битката и логиката на глобалните движења со работната сила нема да прекине дури и по предпоставка Македонија да стане членка на Европска унија во 2030 година. Напротив, тогаш трендовите се засилени. Да, и често ги спомнувам два примери. Хрватска и Бугарија. И нема подобро образложение. И со Хрвативе кога комуницираме, и со Бугариве. Првите три години од зачленувањето на Европската унија, вие овде ќе останете, да, но после тоа се враќаат. Веќе после оди обратен процес. Имате инвестиции од Европската унија, фондови за развој на тоа, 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 да не ја однесам темата во друга насока. А во контекст на точно е тезата на соговорникот е многу добра, бидејќи има искуство од неговата работа со вработување, така да сум на мислење дека треба обратно тезата. Дај да видиме ние што можеме овде. Еве јас ќе ви кажам една бројка, бидејќи милувате да спомнувате бројки, нека биде спекулација. Македонија има еден став. Околу 20 до 30 000 работници ќе мора да увезе ако сакаме стапка на раст не помало од 5%. Откаде сега е атрактивно. Небитно откаде. Евро од Филипини, јас сум на стојалиште. Е, оваа бројка е така паушално кажана? Или? Ова е, не, не е паушална. Ова е спекулација, бидејќи немам извори да ја цитирам. Јас ја... Бидејќи рековте дека нема добра статистика. За разлика од нас, значи, повторно сакам германското искуство да го видиме, зошто тие знаат и како пресметале, има тамо анализа, истражување, сеопфатно и големо, на Институт за истражување на пазар на труд и занимање. Тие проектираат од сега до 2035 година, значи 11 години подоцна, 7 милиони квалификувани работници. Значи, речи си 4 Македонии. 4 или, Македонии. Да. Балканот се пустоше. Значи, не е само Македонија, Косово е исто масовен екзодус по работа. Да, но од друга страна... косовците се најбројни во најбројни, на германскиот пазар на труд. Зборувавме сега со еден портал за токму за Косово и за Србија, токму од Косово, но она што ние треба да го видиме како шанса е, може би со кризава на источните земји, војнава, имаат европските земји една стратегија на привлекување на инвеститори, обратно треба да ја свртиме тезата се, да се вратам пак. Зошто ние не го искористиме ова да ги убедиме што прават или еве еден поттик, една провокација кон нидниве менеджери на тирзовите и на сите тие институции кои треба да привлекуваат фабрики. Тие луѓе треба да бидат избрани буквално со 24/7 работно време, затоа што во овој период на криза е шанса за привлекување на странски фабрики овде од западните земји. Така јас го гледам ово. Ние мора да ги убедиме германците дека подобро е овде да инвестираат и ова работно население со позајмени работници еве од 20 до 30 да бидат на оваа територија. Работата има две страни. Значи супер, одлично, да. Се согласам скрос со тоа. Две страни има. Значи ние ќе донесеме инвеститор, но дали ќе имаме луѓе? Значи ја до сега не видов јасна стратегија овие 30 години. Што е јасно младите, еве, нови генерации доаѓаат, наши деца, што е тоа што треба да им препорачам? За секоја среќа имам јас лична информација, ама еве немаш ти, нема твоите деца и така натаму. Која струка е? Што се бара? Значи, знае некој точно во државата? Ја знам, но тоа не е моја работа, тоа ќе кажам. Значи, секој што дошол кај нас, ние сме го уплатиле што е тоа што се бара, но системски. Имаме проекција што ќе биде најбарано за 10 години. Па во принцип се бараат компетенции. Еве, може одма да кажам, значи луѓе кои што имаат компетенции. Што значи тоа? Значи луѓе кои имаат конкретни компетенции, стручните струки кои што ги спомнавме, сите стручни струки одма се знае дека имаат иднина и тука и било каде во светот. Значи цената на начинење работен сат ќе биде огромна. Значи да дојде некој да ти направи плочка, да ти поправи вода, значи ти пука во Лондон, ќе ти пукне цевка за недела дена доаѓа. Значи апсолутно недостаток на луѓе. Тоа доаѓа и тука. Ворец, само мора малку да ве прекинам. На почетокот на транзицијата, на почетокот на независноста на државата, немаше толку потреба од работа.
Значи, имаше работници, немаше работа. Па луѓето одеа се селеа за работа. Така е. Сега е обратен трендот. Што се случи во овие 30 години? Ние направивме истражување, кое што е европско истражување. Вработување.com е собственост веќе на финската компанија Alma Career, кој што е најголемиот собственик на сите портали за вработување во Југоисточна Европа. Истражувањето го кажавме, овој тренд на иселување не е само од Македонија. Значи, овој тренд на иселување во цела Европа. Секаде. Што се случи? Интернет се случи прво и секој му е достапно да може кај сака да види и да прочита услови во рокот 2 секунди што се случува во било која држава. Потоа се случи нови генерации кои што имаат потреба за друг тип на квалитет на живот. И трета работа што свативме, значи одоздола нагоре, луѓето што се појужно имаат потреба да одат заради финансиски примања, а одозгора, еве Финска нели најсрекната земја, ние утврдивме дека таму секој трет во Финска би се иселил, ако има во конкретната струка, ако има исто работно место, односно напредува во кариерата. Значи колку е погоре струката, колку е подале финансиите. И генерално и интернет измеѓу достапност на тие информации се случува во моментов едноставно луѓето сакаат слобода на размислување и сакаат да шетаат било каде. Како во време на вештачка интелигенција кога заканува роботизација речиси на сите позиции се случува човекот да стане главен најбаран ресурс. Работникот. Неговото височество работникот никогаш не било така. Секогаш не достигале машини така, или ноу-хау така, или знаење или самата глобализација или отвореност на светот и она млади генерации дзи како ги нарекуваме последни со некој никнейм, а дозволува да веќе вие идните генерации ќе немаат работно време. Сега јас ќе кажам моја гледаште и она што ние го имаме во едукација. Особено во IT индустријата и во вештачка интелигенција нема работно време, оние работни номади кои патуваат од земја во земја. Ние имаме примери на македонски граѓани кои имаат добра плата во сениорски позиции на програмирање. Еве денес и живеат во Аликанте, во Валенција, затоа што им е подобра климата, подобро школството. Верувајте ми, доаѓа време каде што небитно е кој каде ќе живее или преспива, битно е каде ќе создавате вредност. Точно така, имаме зголемување на вештачката интелигенција, но од друга страна, нели човекот како ресурс станува многу раритетен. Тоа се последици од многу мали стапки на наталитет, особено во западните земји. Ја спомнуваме денес Германија, па видете го нивното структурно население. Таму населението старе. Може би вистинското прашање би било каде ќе се види светот во 2050. Јас би го поставил. Според мене, земја или континент кој што ќе биде во енормно зголемување со и работна сила и население е Африка. Африка треба да ја гледаме како се развива. Погледнете Африка, дури и кинескиот наталитет стагнира во овој момент. 2050, да сме здрави и живи, не знам ако се видиме во некоја мисија, може да ја коментираме Африка со огромни стапки на раст и инвестиции таму. Бидејќи само таму оди огромен раст, еве може и да го прокоментираме. Да, не знам, Велко, во вашата база на податоци веројатно имате, меѓутоа јас најдов едно истражување, не сме до толку и ние без некакви анкети, анкета за потреби на вештини на пазарот на труд во Македонија, спроведена од агенцијата за вработување, од државната. Во минатата година 32% од работодавците во Македонија се изјасниле дека имаат тешкотија при наоѓање соодветен кадар за пополнување на слободните работни места. Значи една третина не може да си најдат тоа што им треба. Мислам дека тоа е веќе стара информација. 2023-та. Многу повеќе од 30% имаат проблем да најдат вистински кадар, затоа што сега ние работиме со тоа што е тука во Македонија. Значи да се соочиме со реалноста, тоа е дека во Македонија ако е 2 милиона викаме сите, сега во моментов сигурно сме 1.700.000, не знам, на памет збора, може би помалце. Ќе паднеме сигурно на 1.500.000, да речеме, и ќе работиме со 1.500.000 луѓе. Факт е дека ќе се враќаат генерации. Значи, ние треба да имаме стратегија како да ги задржиме овие луѓе тука, и втората стратегија е како да ги вратиме тие што отишле надвор. Значи, сериозен проблем ќе биде, затоа спомнавте вештачка интелигенција и дека еве човекот е центар на свет. Напротив, луѓето не се свесни за 5 години ќе се случат радикални работи. За среќа или за несреќа имам и IT фирма која што е едно од најголемите за вештачка интелигенција на Балканот. Во моментов тоа што го гледам што се случува е четвртата индустријска револуција која што ќе и имаме канцеларија во Португалија, ги гледам тие номади тамо.
Ја можам да ви кажам дека луѓето не се свесни дека колку што сега се потребни за период години нема да бидат потребни. Значи, они набргу треба, брзо треба да се преструктуираат со тоа што го имаат, со тие вештини кои што ги имаат. Затоа што целта на таа дигитализација е да биде што помалку зависна компанијата од луѓето на крај на денот. Значи, ќе се автоматизираат процеси кои што сакале не сакале ќе се случат. А мене ми е историски ако гледаме наназад, значи секоја индустријска револуција носела одредени немири. И тоа мора за да се превенира, треба сериозно добро да се направи стратегија и да се очека овој бранд на незадоволство можеби на луѓе кои што нема да имаат работа. Затоа што ако некоја фабрика инвестира во дигитализација комплетна, утре наместо 1000 луѓе ќе има потреба 300 луѓе. Тоа е реално трае овој тренд на недостиг на кадар. Работа на кога ќе почне овој тренд? По мене, значи, кога нашата најниска плата и кога нашите плати на средни просеци некои кои што ги имаме, ќе бидат на ниво на околните држави. А тоа многу брзо се случува, затоа што тоа што го гледаме сега целата инфлација после корона, све што се случува, па нашите цени е во Грција, да земеме во маркетите се исти како во маркетите во Грција. Што значи прашање на време е кога и платата сакале некеле за неколку години ќе го достигне тоа, затоа што ние нема да имаме луѓе, мора да ги задржиме на некој начин. За жал, доста компании нема да го издржат овој притисок и нема да можат да продолжат понатаму. Ќе се согласите дека коренот на проблемот е во образованието. Ние три децении не успеавме да направиме еден систем на образование што ќе регрутира пожелни кадри на трудот, односно ќе прилагодени струки и луѓе со вештини на какви што и требаат на македонската економија. И Германија не може да се пофали со некој кој знае каков систем на образование, ако се споредува на пример со скандинавските земји или со некои други европски земји или со Сингапур и Кина на пример. Но зошто германците се подобри при планирањето и при обучувањето? Тие знам дека ги регрутираат луѓето кои ќе се образуваат факултетски или ќе останат занаетчи уште на помала возраст. Така е. Дали е тоа поправично? Тоа треба да се. Еве, јас доскоро не знаев, имавме гостин од Лихтенштајн и Швајцарија, висок банкар до петокот. А про попрашање, во многу интересна теза отвори гостина. Значи, Луксембург е држава, град држава на еден начин, која што е интересна за анализа. Од неговата теза, кога го разговарав на германскиот дуален модел, еве, констатирав и разбрав од неговото објаснување дека постојат во тие високи, традиционални, кралски, европски земји два типови на образование. Еден е оној Кембриджов модел кој го воведуваме сега и го критизираме, таков каков што е, и оној кој е германскиот позициониран уште од средно училиште да работат децата. Значи, постои огромен судри помеѓу француската филозофија на високо и средно образование и германската од секогаш. И имаше обиди, како што нели можев да заклучам, како што вели Гостинов, од предходните влади во Франција да се имплементира дуалниот модел на образование од Германија, но тоа е невозможно поради суета и така натаму. Што сакам да кажам? Германскиот модел почива на таа филозофија. Вие сите фабрики од фармацевска индустрија, од автомобилска индустрија ги црпат работните ресурси од уште од средно и од факултетско дуално образование. Од друга страна е престрого и преригидно да се казни некоја дете на 13 години кое се уште не е свесно што сака во животот. Говорам за 13 години, говорам за 18. Таа селекција се прави во основно училиште. Не. Селекцијата се прави после матурирањето. Сега тоа сакав да го појаснам. Значи, Македонија имаше добри обиди кога преку ГТЗ се правеа кариерни центри и во основното училиште, но и во средните училишта се направија. И сега кај е проблемот? Првиот товар доаѓа од дома. Јас, моето дете мора да заврши факултет. Напротив, моето дете не мора да заврши факултет. Значи, дајте да си кажеме како што треба. Ако он има компетенции, има тестови, специјални тестови, кажа што тие ученици, или во основно, или во средно, се гледа за што имаат јаки страни. Така, е тука, тие HR оделенија или кариерни центри, и на основно, и на средно ниво, треба после тестовите ги викне родителите и да им каже, седнете да ви кажам што е за вас најдобро. Разговараат со родителите и им кажуваат вашето дете има јака страна, му се обштествени науки, измисло. Добро е да се запише таму и таму. Значи, тоа се прави уште во основно и во средно. Значи, Ориентација се прави од основно каде се запише, а ориентација се прави дали ја се запише или да остане во стручно образование. Тука е целата работа. Ето, дека ние голем дел ги насочувавме во стручното образование, сега, во моментов, ќе имаме и оперативна сила каде што фабриките ќе беа задоволни.
за жал, официално дека 30%, ја тврдам дека е 50%, да нема доволно кадар и да не може да најат. Добро, тоа е таа анкета на агенција за вработување. Супер е што имаме некаква анкета. При тоа е уште една бројка, односот помеѓу бројот на невработени и бројот на слободни работни места континуирано се намалува. Така. Во 2013-та, значи пред 11 години, односот бил 50:1, на 50 да. Слободни места. Односно на 50 невработени едно слободно работно место, сега е на 10 слободни работни места во 2023-та, на 10 невработени едно слободно работно место. И квалитетот, Горан, тоа мора да го спомнеме. Јас многу пати сум разговарал токму за промоција на овој дуален високообразовен модел. Ние го промовираме тој модел. Стопанската германска комора 10 години го промовира средно дуално образование. Ние одиме чекор понатаму токму заради македонскиот менталитет. Токму заради тоа што сите родители сакаат да ги пуштаат децава на факултети. Ако веќе го правите тоа, дај од 18 години, заедно со HR-ве и нашиве дуални партнери ги вработиме, тоа е дуално високо, да ги вработиме од 18 години, да успееме со државава да се договориме да ја промениме законската регулатива да има помала даночна основа за секој еден што ќе исплаќа на работниците, дуални студенти кон факултетот дуален, дали е Хајдлберг, дали било кој утре понатаму иницијална каписла. Ќе бидеме, се надевам, за сите и имаме црпање на 20.000 матуранти резервар за работници. Што сакам да кажам? Не мора секој да оди на факултет. Или веќе ако одите на факултет, насочете го детето во насока каде што сака компанијата. Има една нема фаза друга. Што ние сами ги губиме едните нели вработени, а тоа е фазата еве. Млади еве сега, 16-17 години, јас не знаете колку побарување добивам од нив, дајте да работам негде. И сега нормално законот тука си јасен што смее што не смее, што е ограничено. Така, финците, горните држави да ги наречам, значи имаат многу јасно кажано од 15, од 16 години дај му шанса да работи по маркети, по нешто да помагаат деца да влезат во систем. Одреден број од тие што ќе влезат во систем више имаат релации, сами ќе се чукнат на истата врата, јас сум спремен да работам. И ние што правиме сега? Ние кочиме одма да ставаме бариера и викаме, слушай, не смее, немој ќе до инспекција. Не смее, ги плашиме газдите на компаниите да ги вработат тие кои што во моментов највеќе ни треба. Понатака, цело време кажам, пензионерите кои што ја создадува држава. Значи, 100 пати сум го кажал ова. Луѓе, дајте регулатива да се смени подитно, дајте им шанса на луѓето што се спремни, што сакаат да работат, дајте им одма можност веднаш да си продолжат да си работат и нормално тоа да биде некако законски регулирано. Знаете ли колку можност за продолжување? Значи не сите пензионери ќе изгубат пензијата, тоа треба јавни кампањи, треба да се прави што смеат, што не смеат. Треба да се поработи. Одма имаме два нови ресурса кои што во моментов ќе помогнат младите кои што сакаат да работат, но и можат и да учат, така дајте им шанса на нив. Нека биде викенди, нека биде петок само, не е битно, не дај ќе измислиме нешто. И промени во однос на дилемата вештини или факултет или или вештини кои се стекнуваат на факултет. Вештини кои ти даваат работа преку факултет работа, ако тоа не го промениме. Така, а имаме шанса. Сега, еве имаме и германскава поддршка, еве го ќе го збориме можеби после и ЦДУ се враќа таму од вчера и така натаму. Да не влегувам во политика сега, но што ми е важно, нашиот образовен систем креира погрешни аутпути. 24 универзитети имате 100 правни факултети, извинете се ако замерувате, но тоа е, јас сум носител на титула и сам некогаш се критизирам, економски профил сум, 20 и кусур правни факултети, мултиплицирате магистри и доктори од најдобри занаечи и најдобри овој профили. И после не можете вие и тој егоизам да го вратите вратоврската назад да извади и да биде добар работник. И шо прави? Или оди во политика, или излегува на аеродром во Германија. Тоа е сегашниот ефект. Тоа мораме да го спречиме. Јас само сакам цели генерации пред да дојдат, да посакаат да бидат аеродром, приватниот сектор да се отвори према нив и да имаат некаква форма година-две да имаат достапност до компаниите. Така ќе запреме, зашто кога се прави бондинг, односно се прави поврзаност помеѓу младите и помеѓу привратниот сектор, ќе дојде некој ментор, ќе биде добар, ќе го задржи, ќе работи со него. Јас сум уведен дека тоа ќе биде една супер скала да ги задржиме луѓето. Значи, ќе имаат пристапност, нема да се плашат од компаниите, ќе комуницираат. Е, сега, најбарани струки во 2023-та, програмер, машински инженер, сметководител, граден инженер, фармацевт, архитект, доктор. И ова се
со високо образование струки, понатаму медицинска сестра, машински техничар, келнер, шивач, продавач, готвач, бравар, возач на товарно возило камион, градежен работник, пекар, заварувач, електричар. На некој начин... Да го земеме келнер, е. Келнер има, во моментов добар келнер, има меѓу 50 и 70.000 денари плата. Значи, познавам многу универзитетски професори што се далеко од таа да. Сума на плата. Сега, смена тезија, например. Значи, ова е супер работно место. Значи, ние треба занаетите и овој тип на струки да ги пофалиме јавно. Треба така. Да кажеме дека е честно да се работи, да се заработи огромна плата и со тоа многу луѓе издржуваат фамилии. Да свртиме обратно, месар или не знам, или водоинсталатер, или... Тоа се феноменални луѓе на општество. Дајте да ги пофалиме луѓето, да не се срамат од тоа. 100.000 денари плата. Значи, мајка ми се на факултет беше долги години лектор, да не ви кажам колку пари зимаш. Значи, нема срам од работа, веќе нема срам од што и да си, битно е си најдобро во тоа што го работиш. И ние на младите тоа треба да им го пренесеме. Тука е проблема, зашо младите првото работно место сака да бидат програмер. Така? Ето така, кои се најбарени и кои се најплатени струки? Значи, тоа беше едно... Во моментов сите сака да се програмери. Што не е лошо, морам да кажам, зашто? Затоа што во моментов програмерите извезуваат повеќе услуги него цело агроекономија во Македонија. И од аспект на тоа колку извоз иде од софтвери и колку извоз иде од зелените продукти што ги правиме, а колку субвенции идат во економијата, значи, и вама нема и субвенции, значи, јасно се гледа што треба да се прави. Например, еве, ние бевме познати како држава која што ја ранеше цела бивша Југославија. Така? Сега храна. Со храна. Така, сега во моментов ние стратег. Сме во ситуација да не знам дали храниме воопшто. Ние имаме увез на земјоделие кое што кај е нашето производство? Кај се тие милиарди на субвенции кои што се внесени? Значи треба колку си произвел, толку ќе добиеш субвенции. Така. Колку си ги продал кој си? Го кажам ова затоа што тогаш и ќе се вратат луѓето. А не вака ќе купуваат станови со тие субвенции. Ова стратегиски... Тоа е исто добар предизвик инвестиција во храна. Идните текови на оваа еве државната нова гарнитура која ќе дојде да дадеме исто така една позитивна провокација е фокусирање кон стратегијата за земјоделство. Бидејќи секогаш традиционално како кажавте вие, оваа земја била поврзана со земјоделство. Ние не можеме автомобили да правиме, не сме како Баден-Виртемберг, но можеме да садиме храна, да садиме растенија, житни култури и така натаму и едноставно доволно е сами да се обезбедиме. Тоа е прва фаза. Не мора да извезуваме. Да не увезуваме. Тоа е првиот елемент. Да не звучи премногу теоретски. Да. Во првата половина од 2024-та, кој производ е најбаран на македонскиот пазар на труд? Значи, и најплатен е? Многу интересно, но тоа е обшта позиција. Се вика селс директор или директор на продажба. Значи, секој што има компетенции за продажба е моментално најбаран човек. Колку е платата за директор значи, на продажба? Зависи од индустријата, но сум видел од 500 евра до 5000 евра. Па и повеќе. Зависи од компанијата. Од компанијата и од индустријата, затоа што во медицина е едно, во продажба на цевки е друго, продажба на коли е трето, банкарски сектор. Значи, луѓето кои што имаат компетенции да продадат, се убедливо во моментов најбарани луѓе, затоа што тоа е пазарот кој го имаме и ни требаат искусни луѓе, вешти луѓе за да функционираат компанија. Младите сезонци кои сакаат само за време на летниот транспорт, што најмногу бараат? Во моментов, значи, сезонците не бираат. Они се спремни све да работат. Значи, од кафеч, од келнер, од чистење, од хигиена, све сум доживел да ме прашаат. Јас тука би им дал шанса без разлика. Кај е проблемот? Они мислат дека ние ќе ги искористиме ни в компаниите, нели? Напротив, ние компаниите мора да им подадеме рака на тие деца, ако треба и поскапо да ги платиме во моментов, што тоа е инвестирање во иднината. Значи, ние мора да им дадеме пари сега, во моментот, да видат дека приватниот сектор плаќа. Тоа е клучот и така ќе ги задржуваме. За умовски рече, ќе дојде брзо моментот кога ќе треба да увеземе работници од надвор. Во која индустрија најмногу ќе недостигаат? Градежна... И има ли, каква е поврзаноста ваша, еве, например, како агенција за вработување, од каде би можело да се случи таа миграција во Македонија? Значи,
дозволи ми само минута две, пошто не можам премногу брзо, но каде? Градежната индустрија не можам не ја гледам иднината на градежната ако подитно не направиме нешто. Не ја гледам иднината на рударската индустрија. Земете го просекот на возраст ќе ви стане јасно, тоа е све над 50 години. Значи ние се додека не ги спуштиме просеците подоле, имаме проблем со сите индустрии. Фабриките очајно молат за луѓе на оператори, на лента или што е очајно молат. Значи, јас сум убеден сега да има 7000 луѓе, сите 7000. Сите ќе ги преведат. Да. Значи, тука е проблемот што ние тоа некој треба да удара со стап секој ден и вика ало луѓе баре до 11000 луѓе. Така е. Не у Германија. Ајде да видиме како да ги задржиме. Трито европејците нема да ни дојдат, ќе доаѓаат луѓе. Сигурно ќе ни земат уште повеќе. Е сега ме праша од каде? Значи, за да може од каде прво треба да створиме услови. Ние имаме 5 или 6 илјади луѓе квоти, кои што се официјално законски дозволени и со сите можни законски бариери да не влезат. И сега, тоа е така се останати ригидни закони од минатото. Ние подитно мора да се промениме. Хрватска се промени, јас спомнам повеќе пати, во моментов мислам дека 200.000 квоти ќе дозволи Хрватска, само за да и преживе индустријата во туризмот. Па нема кој да работи во Охрид. Не знам, последно што ќе поминеме по хотелите, видете, ќе ви стане јасно колку луѓе фалат. Колку пари губиме така, ако веќе го гледаме тој дел. Е, сега, од каде? Значи, прво треба не 5, него 20.000 квоти одма да се направи. Одма, овозможување 20.000 квоти и направи можност фирмите да си работат, а не јас сега ќе планирам. Не, 20.000 фирмите колку ќе повлечат, уште толку ќе им давам ако треба. Само нека има работа, затоа што ако има во Охрид ако има работа, ќе има и пари во државата, многу едноставно е. Од каде? Сегде каде што има пониска плата од нашата. Значи во моментов треба се направи. И повисока продуктивност од друга страна. И треба да се направи анализа кои се тие држави. Јас спомнувам толку заради. Не можам да кажам се која држава бидејќи не знам, ама сите кои што нашите плати им се атрактивни, само таму можеме. Ние не можеме да земеме некој кој има повисока плата, тоа ни подраз. Значи мора да бараме, па дури од Иран на крај на денот. Не е битно, битно да имаме кадри тука кои што ќе бидат осигурени, кои што ќе придонесуваат во економија. Велков Наумовски, благодарам многу за гостувањето во Утринската Натална. Благодарам.